Јас се сложувам со сето тоа. Сето ова што се организира е одлично, посебно тие почетоци во школските години, од каде што сите ние сме почнале, се многу важни. И овие професори и наставници кои работат по школите, иако многу јавно не се истакнуваат или не ги истакнуваат, работат една прекрасна работа, затоа што сите наши почетоци се тука, во школските дворишта, и од тука ние сме отишле некаде да тренираме. И ова е многу важен сегмент за развојот на еден спортист. Мислам дека спортот зближува, тоа е една прекрасна работа, сите тие познанства и пријателства остануваат и понатака, без разлика кој колку ќе успее во одреден спорт. И сето ова е убаво, прекрасно и затоа сме денеска тука, да се дружиме со овие деца, да споделиме со нив некои наши искуства и повторно ќе кажам, треба ова да се интензивира и понатака, да се вратат, ако нема, сите тие школски натпреварувања кои порано ги имале и ние сме ги осетиле. И па, повторно ќе кажам, од тие натпреварувања понатака во многу спортови ќе добиеме многу репрезентативци, благодарение пред се прво на наставниците кои го водат сето тоа, а понатака, нели, целиот тој процес преку тренерите и своите клубови да достигнат одредени граници. Затоа е ова супер што се организира и секако ние како поранешни спортисти секогаш ќе бидеме тука да дадеме свој допринос. Фала.